Институтот Инси од Косово го анализираше хаосот во сообраќајот во Тетово, односно критичните точки во градот. За оваа цел се подготвува студија за мобилност, а истиот институт паралелно работи и на генералниот урбанистички план. Според нив, студијата за мобилност има за цел да го намали сообраќајниот метеж. Analiza gjendjes e cila na tregon se ka mbi ngarkesa, qoftë në udhkryqe, qoftë parkingje, qoftë te parkingje zonale, te mos zbatimi i planit gjeneral te parkingjet në blloqe, parkingjet në garazha dhe edhe probleme tjera që janë identifiku, edhe që shpresojmë në një tardhme të afërt do të morrin disa orientime, cilat mas aprovimit të dokumentit të karakterit obligativ për qytetin e Tetovës. Градоначалникот на Тетово Билјал Касами вели дека со овој план за мобилност ќе се преземат конкретни чекори кон понатамошни решенија. Ajo që është me rëndësi që jemi në fazën e parë ku sot u prezantuan gjetjet të cilat kanë dalë nga gjithë kjo analizë fillestare, me të cilat në fakt ne jetojmë, por kjo është me numra dhe me statistikat të cilat kanë dalë nga analiza e deritanishme bazuar në metodologjinë shkencore apo në softverët më moderne të cilat ekzistojnë. Ова не е прв пат градоначалникот на Тетово да се обиде да најде решение за сообраќајниот хаос во градот. Во јануари 2022 година тој вети паркинг за секое возило со план кој не беше спроведен. Потоа плати студија за приватизација на зонското паркирање, но и овој план не влезе во функција. Пред неколку месеци заедно со министерот за внатрешни работи го презентираа проектот Безбеден град, кој речиси не донесе никакви резултати.